Три децении во бел мантил, без лиценца, закон и без заштита. Медицинските сестри од Штип велат дека и понатаму се третирани како помошен персонал, иако носат огромен дел од товарот во здравството. Додека лекарите имаат комора и закон, сестрите сѐ уште чекаат државата да им го признае статусот. Порачуваат дека нема да се откажат од барањата за закон, комора и достоинствен статус во здравствениот систем. Ние немаме статус затоа што немаме закон, затоа што немаме комора. Ние сме медицински сестри со завршено образование. Јас сум 30-годишна сестра, а јас сѐ уште немам лиценца како што имаат сестрите на запад. Значи, веќе кажав, со самата лиценца јас ќе имам свои должности, задолженија, одговорности и јас ќе бидам заштитена, ама и јас ќе одговарам пред законот онака како што тоа ќе биде донесено. Да. Значи, ние сме дипломирани медицински сестри со високо образование. Тука има разлика во кредитите, меѓутоа секој од нас што сака да се образува понатаму има можност да запише специјализација и со тоа да го заокружи тоа образование, да биде четиригодишно и да се добијат тие кредити. Медицинските сестри реагираат дека со години неправедно се ставаат во иста категорија со помошниот персонал. Бараат јасно разграничување и признавање на нивната професионална улога во здравствениот систем. Помошен персонал, помошен персонал се болничарите, негователите и хигиеничарите. Лекарите и сестрите се посебни категории. Лекарите имаат своја комора, имаат свој закон, сестрите, за жал, не, и тоа е наша цел, односно цел на Здружението на медицински сестри, техничари и акушерки на Македонија, па со тоа и на Штип. Подобри услови, повисока плата и повеќе едукација. Ова се дел од барањата на медицинските сестри. Велат дека само така може да се задржи кадрот и да се намали заминувањето на здравствените работници во странство. Ќе се стремам да работиме на едукација поголема во однос на тоа што сѐ можат тие овде. И ќе работам заедно со раководството во Скопје на промена на квалификацијата на сестрата, а со самото тоа зголемување на платите и условите за работа, па со тоа би можеле дел од луѓето кои сакаат да одат надвор да ги задржиме овде. Инаку медицинските сестри додаваат дека повеќе нема да молчат за проблемите со кои со години се соочуваат. Очекуваат институциите конечно да ги слушнат нивните барања и да им овозможат статус и услови како што заслужуваат.